Христос воскресна, навистина воскресна. Почитувани гледачи, ви пожелувам добро утро и добре дојде во најновото празнично издание на Урбан Свет. Денеска имаме посебна чест и посебно задоволство и сакам со едно огромно задоволство да ви ја представам денешната наша соговорничка за ова специјално издание на Урбан Свет. Тоа е магистар Драгица Божинова, родена 1940 година во Скопје, каде што и го оформува своето образование. По завршувањето на учителската школа се запишува на филолошкиот факултет, тогаш филозофски факултет. Дипломира во 1968 година на двопредметна група Историја на книжевностите на народите на СФРЈ и под Б македонски јазик. Во Белград завршува постдипломски студии на филозофскиот факултет од 1970 до 1973 година, одбранувајќи ја тезата од компаративна литература. После магистрирањето, со добиената едногодишна стипендија од француската влада во ноември 1973 година, заминува за Париз на Универзитетот во Сорбона. Значи, професорке, добро утро на вас и Христос воскресна. Добро утро, ваистина воскресна. Тоа е нашиот христијански поздрав на вашиот. Многу ми е драго што сум почестена да сум дел од оваа прекрасна емисија посветена токму во празникот. Ви благодарам уште еднаш што не удостоивте и вистинско сум почестен што сте гостинка во ова издание на Урбан Свет. Јас исто што сум поканата од вас и од телевизијата МТМ да посветите внимание на проблемите на кои што многу малку денес им се посветува внимание. Така, почитувани гледачи, откако се запознавме, откако ја откривме темата за која што ќе разговараме, предлагам да одиме со една кратка шпица и се враќаме повторно назад во студиото да го започнеме, се надевам за вас интересниот разговор. Повторно сме назад во студиото на Урбан Свет. Значи, професор, ќе да започнеме. Што значи јазикот за еден народ? Јазикот е посебна привилегија што Господ Бог ја дал на луѓето. Не само за нашиот народ, за сите народи на светот што постојат и сите јазици, вела дека има околу 6000 јазици кои што постојат, е неверојатно голема привилегија. Јазикот е една специфична материја, многу специфична. Тој представува во исто време идентитетот на секоја една поединка и на дел од еден колектив, поединката како дел од еден колектив. Значи, народот, нашиот почитуван професор Конески има кажано дека народ без јазик не е народ и јазик без народ не е јазик. Значи, тие се двата елементи кои што идат на поредо. Преку јазикот, всушност, нашиот мајчин јазик, ние ги изразуваме чувствата, комуницираме со останатите луѓе околу нас, особи околу нас. Преку јазикот изразуваме желби, преку јазикот ствараме големи уметнички дела, литературни дела ствараме, преку јазикот оди нашата религија, значи преку јазикот апсолутно оди се. И затоа одредени влади, одредени луѓе и политичари неверојатно големо место му придаваат на јазикот. Јазикот влегува како категорија општествена во сите устави на државите, значи тие се официјални, зависи кој јазик е официјален јазик на државата, влегува во секојдневниот живот на комуникација, јазикот исто така влегува во законот, законските норми за употреба на еден јазик, за кој што во последно време јас лично мислам дека многу не се почитуваат, па имаме лошо представување на македонскиот јазик, нели? Потоа
би требало да се каже дека јазикот е еден систем. Секој народ, секој јазик е еден систем и многу тешко се влага во тој другиот систем. Значи се ствара еден, секој јазик создава еден бедем, јазичен бедем и ние можеме да живееме, во Скопје живеат македонци, живеат и други некои, меѓутоа јас јазикот на некој други не го знам. Не го знам заради тоа што мојот јазик е официјалниот јазик на државата и нормално дека јас го зборувам. Меѓутоа, постојаното дружење со другите кои што имаат друг јазик во мојот град, не значи дека јас ќе ја земам нивната лексика, нивните зборови и ќе ги употребам во мојот јазик, заради тоа што јазикот се учи главно од 0 години, односно кога се раѓа бебето, нели, се смета дека е до 20 години, кога се формира јазикот кај секоја една индивидуа и дека во многу тесна сообразеност со психофизичкиот развој на детето. Би кажала дека секој мајчиниот јазик си го носи цел живот и тоа е првиот јазик со кој што он комуницира. Другите јазици ги учи преку јазик, именки, заменки и така натаму, нели сето тоа, но прво мора да го научи својот собствен јазик, па потоа да ги учи другите јазици. И ќе кажам дека македонскиот јазик е многу богат јазик. Македонското народно творештво е неверојатно богато. Јазикот е земен од македонското народно творештво и од македонските дијалекти, па некаде е кодифициран од страна на соодветна комисија 44-45 година. Како што јазикот се пренесува од генерација на генерација усно, така исто се пренесуваат и дијалектите. Дијалектите можеме да ги представиме така како еден музеј, па знаете, има камченца, секакви, да речеме, за кумански говор, за кочански говор, за струмички говор, меѓутоа со десетици, стотици, илјади години тие говори постојат. Тоа би било кратко што е јазикот воопшто за секој еден народ, со тоа што мислам дека ние македонците помалку се грижиме за нашиот македонски јазик отколку другите јазици, другите народи. Така, значи, дали би сакале вие, професорке, да ни ги објасните 4 алки кои што се основата за пренесување на сите јазици, значи? Така, на едни предавања во Париз, во така наречен Колеж де Франс, кај што следев одредени предавања од генетска лингвистика, така ја вика. Они истражувачи кои што истражувале во Африка кај некои народи, кај ескимите и така натаму, и они го објаснуваат тоа. Јас направив нешто меѓутоа многу примитивно, би го објаснила, бидејќи јазикот прво се развива во семената клетка, се пренесува од мајка на ќерка, нели, и се смета дека постои период од 4 генерации по 20 години, нели, кои што се надоврзуваат една на друга, и во текот на тие 20 години, кои ќе се роди бебето, до оние 20 години што ги спомнавме, дека оди јазикот тогаш се пренесува од мајка на ќерка. Меѓутоа тоа е јазик кој што е присутна и бабата. Значи, другите, тука имаме ќерката до 20 години, мајката до 40, бабата до 60 години, нели? И прабабата, бидејќи имаме семејства кај што прабабата е жива. И тоа е тој јазикот како еден синџир со алки, кај што е представено алката на ќерката, мајката, бабата, прабабата. И тоа изнесува 80 години. Сега, прабабава, која што и она го предава јазикот, дојде од незината прабаба, која што исто така 80 години.
кога имала 80 години. Значи имаме циклус 80-160 години. А таја од незината прабаба со нови 80 или нови 160 години. Значи, тоа се 4 живи генерации. Значи, јазикот се предава преку тие живи генерации на од 80 години, 160 години и така натаму, и тоа оди во недоглед. Нели, јазиците се многу стари, и сега секој јазик рековме дека си создава свој бедем, јазичен бедем. Се пази, не прифаќа нови зборови, тука постојат разни начини на каков начин ќе го натерате, ќе го раселите еден народ, ќе му земите земјата, ќе направите екзодус, ќе го протерате, ќе го уништите семејството ќе се распрсне на сите места на планетата, ќе го загуби јазикот на тој начин, и на тој начин се уништува и јазикот и народот. Така, значи, на кој принцип е создаван македонскиот јазик, односно дали постои врска на македонскиот јазик со групата на старословенски јазици? Да, постои со така наречените старословенски јазици, бидејќи македонскиот јазик заедно е да речеме со одредени народи јазици од екс-република, екс-СФРЈ, српскиот јазик, словенечкиот јазик, ние порано викавме дека е тоа српско-хрватски, сега се вика дека е посебно српски, посебно хрватски, па сега има нови кодификации, па има така наречен црногорски јазик, па бошњачки јазик, значи се создаваат нови, то не се нови јазици, меѓутоа се зима одредени наречја, и врз база на нивниот говор се пишува граматика, и тие правила се применуваат на идните генерации, тогаш се вели дека е тоа тој јазик, нели. Во таа група на старословенски јазици спаѓа и рускиот јазик, и некои други. Исто како што да речеме спаѓа во така наречената романска група на јазици, спаѓаат францускиот, румунскиот, италијанскиот, шпанскиот и така натаму. Тоа, значи, постои едно семејство на јазици, од кои што потоа си се имаат заеднички корен. Така, значи, многумина тврдат дека македонскиот јазик е создаден во 8 и 9 век, односно кога се смета дека на ова наше поднебе пристигнале словените. Меѓутоа, вие изнесувате голем број на факти со кои директно се побиваат овие зли јазици кои преку зла пропаганда се шири последниве неколку децении, и дури самите ние се запрашуваме во последно време дали е така. Дали би сакале, како, еве да кажеме, вие споменувавте пример со парите на Александар Македонски кој што ги користел своевремено, голем број од буквите кои што се употребувале тогаш од тогашната азбука се употребуваат и денес. Како вие гледате на сите овие факти во сегашноста? Така, знаете, мојот татко, вака приватно можам да кажам, дека мојот татко бараше кога јас бев дете уште, тој бараше јас да му ветам, да се заколнам, да му ветам дека никој пат јас нема да се занимавам со политика, иако јас тоа не го разбирав многу, но бидејќи ми беше татко, јас му ветив на мојот татко, и кога му реков дека ќе одам во учителска школа, дали тој се сложува, ќе бидеш учителка, утре ќе бидеш наставник, професор, па добро, тоа е просвета, тука е се јасно, сите деца треба да учат пишување и така натаму, може, јас не можев да сватам дека и тука може да има нешто друго, и дека тука може политиката да вмеша до таа степен, да ги вмеша своите прсти, да кое што длабоко задира, го повредува, стечи идентитет, да се лицитира, да се зборува овој народ е тоа, или ние сме ова, или ние сме она, без одредени докази за тоа, мислам дека е страотно, лошо е, да некој нема право, прво,
да не му се каже вистината, која е историската вистина, и второ, да се насочува дека он е дојден, он е ова, тој е тој и така натаму, нели, но има нови истражувања кои што јас сум размислувала така, бидејќи така ме учеле, и мене ме учеле дека словените дошле, дека нашиот јазик е од тогаш, дека се што имало во Македонија било уништено, не постоело ништо, тие дошле, останале тука и почнала да се развива една цивилизација, што воопшто не е точно, нели? Со идентитетот не смее да се лицитира. Јас моите истражувања до одењето некаде како лектор 91-92 година во Париз, нели, претходно работев во Институтот за фолклор и одев на истражување низ македонските села, некаде над 350. 91-92 година бев поканета на Сорбона да предавам македонски јазик и лекторски вежби и некаде во исто време се поклопи тоа со тие мои истражувања да видам на Колеж де Франс за лингвистичка генетика, генетска лингвистика, и во исто време да видам, кога видов јас во Париз, колку многу, да речеме, е присутен Александар Македонски, па дури французите го имаат наречено Le Grand, велики, нали, тоа они го имаат наречено покрај Наполеон, они да призна дека некој бил повеќе од Наполеон, знаете, тоа е малку потешко, меѓуто очигледно така зборуваат книгите дека е тоа така. И се свртев малку да видам која сум, шо сум, кои се моите корени, кој е мојот јазик, дали навистина мојот јазик може да потекнува од 6-7 век или пред тоа има нешто друго. Јас многу ја почитувам книгата Историјата на македонскиот јазик од мојот професорот Блаже Конески, за кој што знам дека е научник од светски глас. Меѓутоа, факт е дека на некој начин, очигледно, он ја започнува историјата некаде од 7-8 век, од кога имаме ние и говор, меѓутоа имаме ние и пишани документи, нали? Пишани стари ракописи. Меѓутоа, факт е дека нема палеолингвистика. Без палео, и моите постари колеги ми викат, палеолингвистика стара, многу стара, не може да се дојде до корените. Јас моите први тие сознанија ги должам во однос на тоа, на преиспитување на како јазичар, како истражувач на лингвистиката, му ги должам главно на двајца-тројца научници пред мене. Првиот е професорот Ташко Белчев, со неговата, ако сакате таа книга да се види, ако може. Ево вака, камерите ќе ја регистрират. Така, во која што он врз база на топоними и одредени други научни методи дојде до едни резултати за 4000 стара македонска цивилизација. Тоа беше во периодот, да речеме, кога јас ги следев неговите текстови во списанието Македонија, излегуваа неговите текстови, јас сеќам дека ги фотокопирав тие, им ги делев на моите студенти. Тоа е еден од научниците кој што има направено многу на тоа поле. Друг научник кој што направил многу на тоа поле е господинот Васил Илјов, поготово сега со последните, немам од господинот Васил Илјов, немам материјал тука. Меѓутоа, он има извореден, он има дојдено, да речеме, некаде до врз база на одредени материјали до кои што успеал да дојде за староста на македонскиот јазик, македонското писмо, до 17.000 години пред нашата ера, господинот Васил Илјов.
А најновото што му е сега, најновите резултати му се врз база на еден ставено во интернет од страна на Руската академија, на една коска од мамутка, напишан одреден текст и тој го има дешифрирано и го има презентирано на некој начин, меѓутоа врз база на одредени научни методи кои што се наречени карбонат C14, со кој што се одредува староста на одреден артефакт, тој стигнал до 40.000 години пред нашата ера. И мислам дека се тоа едни несоборливи факти, знаете, и боговите клечат пред фактите, така велат, нели? Овие истражувања и послужеле и на мојата, нажалост сега покојна колешка, господјата Лидија Славеска, така, да напише, тој е вториот том од македонската генеза, односно етногенезата на македонскиот народ, е првата книга, во која што ние ја наоѓаме и оваа карта на Македонија. Можете да ја покажете вие? Да. Е така? Ево оваа карта на Македонија, така, на кој што се гледа старите населеноста на Македонија. Тоа е некаде околу 150-60 години, ми се чини, или пред или по нашата новата ера. Не знам точно, треба да се провери за тоа. И мојата почитувана колешка, која беше еден од основачите на Институтот за старословенски уметности, така, во Прилеп, користејќи ги помеѓу останатите, кој што е и историчар и лингвиста, користејќи ги и резултатите на професорот Белчев, на професорот Васил Илјов, инаку господинот Васил Илјов има направено една таблица во која што ги има собрано буквите македонски со 35 гласа. Тоа е подобро тој самиот да ви каже овдека за тие работи. Меѓутоа, господјата Славеска, поаѓајќи од такви резултати и една изворена анализа и историски документи, доаѓа до заклучок дека навистина не можеле никакви Словени да земат, да се префрлуваат, да носат бродови на раце, па да доаѓаат до Дунав, па да ставаат трски, па да се префрлуваат преку Дунав, да доаѓаат во пуста Македонија, нели, како што се вели, дека немало никој, се е тоа закопано, и да започнуваат некоја цивилизација за која што сега е наша цивилизација. Јас ево само ќе направам една мала дигресија, ево би го покажала галичката носија, така, да се, ако може да се зумира. Вие гледат нашите гледачи, слободно може да продолжи посваќање. Галичката носија, знаете, не се прави ни за 1000, ни за 1500 години. Во Западна Македонија, Галичник и Река и другите региони воопшто не е чепнато тамо археолошки, за да излезат на видели на старите работи. И добро е што во последно време, ево, неверојатно се посветува доста внимание на археологијата, бидејќи таа што нам ни ги дава доказите. Нали, тоа би било од прилика, нали, за значењето, за топонимите и така натаму. Ево, вака само насочувам дека е многу важно. Нали, ние имаме стари имиња, се знаат, тие постојат. Ево, да речеме, во Преспа, делот кој што е према Корча, према Тирана, под Албанија, нели, постои на место кај што имаше оние експлозии, грдец, нели? Мислам, карактеристично од грдец, наставката ец, чиста македонска наставка. Сега, зошто зборуваат луѓето така? Зборуваат од една проста причина, ние да не постоиме, дека ние сме дојдени овдека, дека другите се староседелци, дека тие имаат право и дека понатаму не треба ние да... треба едноставно им пречиме, треба да не снема. Тоа е. Инаку во однос на... Точно е дека
во однос на монетите, нумизматиката, како едно од средствата за докажување на староста на нашите јазици, се наоѓа и во монетите, нумизматиката, нели? Нумизматиката во едно од овие книги посветена на калешите, убаво се гледа тука одредени букви А, Л, Е, А, Д, Р и така натаму, кои што ги наоѓаме и ден денеска по нашата азбука. Некои од овие букви, 3-4 така нешто, мислам, се наоѓаат и во грчкијата азбука, и потоа не викате, еве, ние сме ви ги дале вашите букви, но тие букви се наоѓаат исто и во рускиот јазик, па така да некако излегува нелогично како грците успеја на 130 или 100, колку се 100, мисля чини. Околу 130 милиони. Околу 130 милиона, да ги натераат тие букви исти, да ги употребат и русите, нели? Русите вршат, Руската академија на науки, мисля, че и Полската и некои други академии се занимаваат со овие прашања во однос на староста, во однос на тоа дали словените, јужните словени дошле од зад Карпатите и така натаму, и при тоа користат нови методи. Мислам дека тие нови методи навистина не го остава човек да се сомнева. Ако постои ДНК и ако порано се сомневале дали ова е вака, дали ова дете е на ово или оно, и меѓутоа кога ви дојде ДНК се знае дека е тоа така и тука немате што да... Така. Почитувани гледачи, сега предлагам да одиме со една кратка пауза и се враќаме повторно назад во студиото да го продолжиме нашиот разговор. Повторно сме назад во студиото на Урбан свет. Професор Кемпов, значи вие голем дел од својот живот посветивте во истражувањето на македонското народно творештво. Имате посетено на 350 села на целата територија на Република Македонија. Ке сакате ли да ни пренесете дел од она кое што го имате собрано при овие истражувања? Теренската работа е извонредна работа. Знаете, учите од книгите, потоа одите на терен, ги гледате тие работи, гледате и нови работи, верификувате стари работи, така да тоа е едно посебно чувство. Еднаш новинар, вечно новинар. Еднаш истражувач, постојано истражувач. Мојата работа во Институтот за фолклор како истражувач од 1979 до 1991 година, покрај другите мои задачи, значеше и одење на терен секоја година по неколку недели, поминување во одредени 30-40 села од една област, Велешко, Битолско, Струмичко, Радовишко, Кривопланичко, Кратовско и така натаму, нели? Така да тие се тие села. Меѓутоа, исто така на своја рака одев кај македонците некаде до Корча, понатаму од Корча, тој дел Преспа. Исто така во Грција како турист, во кој што слушав на пазар, во кафеана и така натаму, кој како го зборува јазикот, иако во Македонија има села кои што се комплетно дојдени како Ново Кустурино, некаде Валандовско, кои што се комплетно дојдени од тој дел на Македонија, од егејскиот дел на Македонија, протерани луѓе. Таа работа, теренската, е извонредна работа. Можам да ви кажам дека мене навистина срце ме боли за сите оние така наречени, јас ги викам, живи библиотеки, старци, старици, кои што го знаеја целото македонско огромно народно твориштво и кои што успеја
кој што ние, истражувачите, не успеавме сето тоа што они го знаат да го забележат и да остане како доказ за нашиот идентитет, за нашето богатство, за македонската цивилизација. Јас навистина ми е драго што веќе почна да се користи изразот македонист во смисла особа, научник, кој што се занимава со македонскиот јазик и македонската литература. Вака, сосем ќе спомнам неколку бројки само, кои што навистина за секој еден слушател може да бидат една гордост колку македонците се богати во тоа народно творештво. Знам дека во архивот на Институтот за фолклор уште пред 15-20 години останаа некаде над 60.000 изворни македонски песни. Дека сите познати слависти истражувачи велат дека македонската лирска песна е една од најубавите кај сите така наречени јужни Словени, нели? Останати се некаде околу 15.000 македонски приказни, преданија, легенди и така натаму, оно што се раскажувало кај народот. Можам да кажам дека ниту во областа на македонската мудрост македонците не биле ништо помалку, заради тоа што има оставено некаде околу 15.000 народни пословици кои што зборуваат, пренесуваат народната мудрост од поколение на поколение. Значи не е нешто што е створено од 7-8 век, меѓутоа постои со хилјадници години. На некој начин сето ова богатство што ние го имаме се представува, наоѓа одредени форми да допре до читателите, бидејќи тоа е интенцијата од старите, новите генерации да го прифатат. Мене ми е жал да речеме што младите дали чуле, дали не чуле за Марко Крале, дали чули или не дека за смртта на Гоце Делчев Црна се чума зададе, има 70 варијанти. Значи, песни за смртта на Гоце Делчев. Може би на некој начин забележувам на медиумите. Медиумот е сметам дека е најмоќен. Медиумот е нешто како огнот за луѓето. Знаете, ако вие го владеете со огнот, тогаш ќе ви биде добар слуга, ќе му служи на народот. Меѓутоа, ако го пуштите тој да биде господар, тогаш ќе уништи се. Значи, да не ме сватите погрешно, сметам дека медиумите би требало на извесен начин она што е природниот начин на пренесување на песните, приказните, пословиците, гатанките и сите други народни умотворби кои што се пренесуваа во една природна почва, атмосфера во селото, кој што е разурнато, протерано, отиднато, оцелено и така натаму. Сега на некој начин треба да се најде место преку овие медиуми кои што треба да застапат со одреден број на сати, како што ево денеска вие посветувате на јазикот и на македонското творештво, нели, меѓутоа низ едни константни, постојани емисии кои што ќе одат за да може народот својата идентификација да го најде во она што постоело до сега, да нема резка граница меѓу она што постои и новото што доаѓа. Инаку, јас имам прилично забелешки на одреден говор на некои медиуми, вулгаризми, англофонизација, новокомпонирани песни, не му се дава на народот, ево, ова што денеска, да речеме, вие ми овозможите на некој начин да го повторно да го прикажеме на нашиот народ. Инаку, помеѓу од тие моите стари теренски истражувања, мене ми било многу драго кога сум ги истражувала и на терен пословиците да најдам старата падежна форма на македонскиот јазик, кај што вика старе го.
Или да речеме во оној дел кај што е преспа, да најдам употреба на глаголот ести од е. Тоа е старата форма. Значи, мене ми кажува дека тој говор е многу стар. Сигурно преку 1000 години. По оној принцип на кој што рековме дека се пренесува. Инаку, во однос на гатанките, може да се каже дека и тука нашиот народ ги помни. Така, слободно продолжи. Гатанките кои што доаѓаат од периодот на митовите, пред 2000, пред 3000 години. Како? Еве, например, постои една гатанка која што се наоѓа кај секој постар човек ќе ти каже, ќе те праша што е тоа наутро оди на 4 нозе, на 4, напладне на 2, навечер на 3. И тоа доаѓа од еден мит, се знае свингата која што поставила прашања. Всушност се работи за човекот, што е тоа на сабале кога е бебе оди на 4 раци и нозе, 4, кога ќе биде возрасен на 2 и кога е веќе стар оди на 3. Или да речеме пословицата која што е, ево, во Охрид и во некои други места е поврзана со Александар Македонски, дека Александар Македонски бил мал, си играл ашици, не знам дали вие игравте ашици, то се мали кошчиња од јакне, една игра што се игра, ние во Скопје ја игравме таа игра, и кој што некој младо момче, постар човек, го советувал каква жена да земе жена. Вика, стани ти да седнам јас, молчи ти да зборувам јас, повели добре си дошо. Момчето бара совет од Александар да му каже што тоа значи. И овој му кажува дека нему да земеш девојка која ќе ти рече стани ти да седнам јас, ти молчи јас да зборувам, туку ќе земеш девојка што ќе ти каже повели добре си дошол дома, повели седни. То се оние, тие на некој начин многу убави моменти кога од некоја старица, неписмена, ќе ги чуете овие стари работи, значи дека доаѓаат од со векови пренесувано кај нив. Инаку јас, ево и на овој ден, празничен ден, уште еднаш би покажала колку сме богати ние со нашите песни, или со зборникот од браќата Миладиновци, кои што оставиле наистина едно непроценливо благо наше. Ево, посебно, кај што сте песните самовилските, па имаме песни посебно за Христовото воскресение. Така. Имаме за Богородица, за Свети Ѓорги. Ево, Богородични исповед од градот Струга, песната. Дали е добро? Да. Ево да речеме, ќе го спомниме, бидејќи имаме многу за спомнување, ќе спомниме и песната, повеќе песни се за Свети Ѓорги. Има од различни места на Македонија. Можам да кажам дека се во 5 книги избраните дела на Шапкарев собрани. Тој исто така голем македонски собирач на народни умотворби. Тоа е нашето богатство. Следната работа која што би сакала да ја покажам е огромната собирачка работа на Марко Цепенков од Прилеп, кај што има некаде над 700 приказни, песни, има некаде околу 5000 пословици и поговорки запишани. И ево би го кажала тоа може би како еден обид на одредени луѓе кои што се уште работат во одредени установи и кои што на, да речеме, семинарот за македонски јазик со
настапуваат со текст дека 700-ните приказни што Марко Цепенков ги запишал и ослепел пишувајќи ги на негов говор, дека тие биле превод од турски јазик. Таква една идеја е пуштена дека се превод од турски јазик. Меѓутоа, веројатно особата што ја представува, која што ја лансира таја идеја, заборава да каже дека некои од тие приказни се наоѓаат и кај скандинавските народи и кај рускиот народ. Па како може турците да им ги дале на скандинавските народи и на руските народи и на рускиот народ да им ги дадат овие 700 приказни. Ајде, такви работи се протуруваат и се даваат. Јас би сакала, ево како доказ за она што ние го зборувавме, дека македонскиот јазик е систем, јазичен, математички јазичен систем и дека воопшто не се менува. Еве, повеќе пати сум зборувала за оваја книга. Меѓутоа, мислам дека ќе има секако нови гледачи кои што ќе сакат да ја видат оваа книга. Тоа е еден ракопис што французите го земале од Ватиканската библиотека, на пергамент напишан, во кој што има некаде околу 400 македонски збора, запишан е во Костурско, кај Костур, и кај што има 3 македонски прекрасни лирски песни, љубовни песни. Ние немаме толку време за да можеме да кажеме, меѓутоа сепак јас еве ќе кажам, можеби камерата ќе може да фати тука одредени работи, зборовите што се напишани, 400 збора што се напишани тука, се истите зборови што и ние ги употребуваме. Например, употребуваме и тука, и тогаш 1520 година и денес 2009 година, ние го употребуваме истите денови, понеделник, вторник, среда. Употребуваме зборовите јагода, круша, јаболка, животните, овца, крава и така натаму. Така да нема, апсолутно нема никаква измена, никакво милиметрско поместување на јазикот. Тоа е она во прилог на она теза, на оние 4 алки од синџирот, кај што се надоврзуваат едно со друго. Значи, јазикот си има своји законитости и не се мрта. Така, еве сега, како што и кажавме на почетокот од вашата биографија, вие поголем дел од својот живот престојувавте во Франција, значи на тамошниот универзитет. Кои се оние факти кои што тамошните архиви ги поседуваат, вие ги откривте, меѓутоа еве конкретно за таа земја гледаме дека е подржувач на другата страна од кој што го негираат македонскиот јазик, македонскиот национален идентитет. Која е причината поради која што тие го прекриваат сето она, го поседуваат во своите архиви, меѓутоа очигледно при очи се прават слепи? Веројатно, знаете, денеска сваќаме сите дека изгледа дека парата и интересот дека е над се. Па дури дека е и над видовме дека е и над историјата, кога еве и со нас се манипулирало, ни се кажало ова или она. Во Париз успеав јас да влезам во некои библиотеки и архиви во кои што инаку тешко се влегува, тоа е точно дека тешко се влегува, оти ви треба одредени карти пропусници, а јас како лектор и предавач на Сорбона може го користев тоа право. Прво, овака, за информација да кажам дека во таа библиотека има некаде во библиотеката на Сорбона, старата библиотека на Сорбона, има некаде околу 400 докторати, еве бидејќи на Александар околу тоа разговараме, нели, за Александар, кои што ни се на некој начин познати, може да се консултираат таму. Французите
смеат да имаат 20 хотели, кои што ги викаат Александар Велики, ние не смееме да имаме. Они смеат да пишуваат дека Александар е македонски и пишувале и пишуваат. Ние не смееме, нели така тоа. Еве, јас само би покажала една покрај другите, една успеав да дојдам до фотокопија, таа книга не се доаѓа, до фотокопија која што многу зборува овај од книга, напишана од еден познат професор, ректор, француз, во 12 тома за историјата. Да, тој ќе покажам, само би сакала да назначам дека е тоа 1736 година. Така. 1736 година, кога уште Грција не била формирана како држава. Нели? А постои таа е едно 12 тома. Меѓутоа во тоа самото заглавие кажува дека тоа стара историја на египјани, картагенци, асирци, бабилонци, медејци, персици, еве го македонци и под него грци. Значи, многу децидно кажано. Французите имаат огромен број на книги кои што се однесуваат за Македонија, бидејќи Македонија е библиска земја и навистина се однесува, се знае. Па дури еве во еден нивна енциклопедија, оние нарекуваат мала, меѓутоа не е мала, таа е така малку по-тешка за носење, издадена 1979 година, оваја, во неја они точно назначиле сега. Сега велат нешто друго, може би требава да им испратиме на дипломатите на... Во нив, да речеме, точно е кажана експедицијата на Александар, точно стои. Еве експедицијата. Потоа, еве го Александар, кој што точно е ставено, може секој кој што го користи овој јазик францускиот да го провери тоа. Точно е напишано дека е крал на Македонија и точно е ставено таму кај што во енциклопедијата го има за Грција се што се однесува, точно е ставено во оваа енциклопедија кажано, напишано дека Грција ја добила Македонија таа и таа година. Значи, французите, покрај многу други работи, еве ги, точно ги кажуваат овие работи. Нормално тоа е не е во согласност со одредената политика што се води сега, нели? Но затоа рековме дека секој пат, можеби, над сето тоа била политиката, кај што наредувала на науката да каже тоа што она сака, што политиката сакала, за ние да мислиме дека сме дошле во не знам кој век, меѓутоа доказите стојат тука. Доказите се на професорке, значи, во интерес на времето, јас овде ќе морам да ставам крај на ова денешно издание на Урбан свет. Мене ми беше вистинска чест и задоволство што не удостоивте и бевте гостинка во ова празнично издание на Урбан свет. Еве, завршниот збор ви го давам на вас да упатите еден апел и една честитка до сите православни верници кои што го слават големиот, односно најголемиот празникот над празниците, Воскресение Христово, Велиден. Јас сум многу почестена и на телевизија МТМ, што сум поканета и од вас лично во рамките на оваа емисија, поготово за овој голем христијански празник, да гостувам, ми дадовте можност да го кажам тоа што, еве, да речеме, одредени противници на онаа идеја што ево се докажува дека е така, не замолчуваат, знаете, не екскомуницираат на некој начин.
и да му посекам на целиот македонски народ, било да е тоа во Република Македонија, надвор и во диаспората, убаво да се ги помине за многу години, убаво да се ги помине великденските празници. Великденските празници се убави, весели, народот е надвор, не Божик празникот е внатре, во куќата, а овдека народот е надвор, или веќе. И ево, јас само би му посакала со две-три пословици од него самиот, од македонскиот народ, кој што ги има за Господ Бог. Колку нашиот народ во секоја една и мака и тешкотија го повикувал Господ Бог и се радувал со него. Господ Бог дава новороденче, Господ Бог го зима, тој што ќе го земе, Господ Бог е чудотворец, Господ Бог е единствен и на небото и на земјата. Кај што има правина, вели нашиот народ, и Господ се радува. А кога треба да казни, Бог, Господ забава, ама не забрава, значи вистината. Така да, ево со овие негови од народот, од македонскиот народ пословици, уште еднаш ви се заблагодарувам на честа што ми укажавте да бидам гостин во вашата емисија. Благодарам. Ви благодарам и вас уште еднаш, професорке. Почитувани гледачи, се надевам успеавме со оваа тема да го задржиме вашето ценето внимание. Имајте пријатен празничен ден со програмата на МТМ телевизија. Ви пожелувам пријатно.